Мерко, да. Имате 4 милиони евра долг, да. А купувате возило луксузно од 67.000 евра, затемнети стакла, јас би сакала режијата Да, ево тука да пред вас е, пред нас е паркирано. Можете да го сликате и да го снимите, да, еве, го и да го дадете со тоа тука. Возило дојдовте. Видиш тука. Колку е убаво. Не знам дали успеале колегите. Видиш колку е убаво. Да, убаво. Да. Али како јас ќе дојдев вечерва тука кај вас, ако нема возило? Па купивте, ако не се лажам, и Шкоди, не само Да, три Ауди, Шкоди, да, нови, Шкодите да. Не ви одговараат за вас? И тие ни одговараат, али Зошто не можевте да дојдете со Шкода? Слушајте, сепак општина Струга е во долгови. Не, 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 сега и не е срамото градоначалник да седи по патишта? Зошто? Па, затоа што Шкодата нова нема да ве остави затоа што на пат? Шкодата ќе оди по помала брзина и не е тоа тоа, али Што не е тоа тоа? И што има тука проблем? Знаете како, затемнети стакла, еве, ако може уште еднаш нека пуштат, затемнети стакла, хромирани детали на каросерија. Видете колку е убаво. Внатре модерен интериер. Па каков градоначалник ви се гледам јас? Ова не го читам Груевски на рачката на Мерцедесот. Слушајте, каков градоначалник ви се гледам јас? Ќе одам со Фичо? Ама така и Груевски. Слушајте, уште нешто ќе ви кажам. Стотина коли, Ауди, Мерцедес и едно друго, јас со Опел Вектра. Па не вреди еден градоначалник со скинати алишта и со слаба кола. Господине Мерко, не вреди и граѓаните со овој стандард да се, па со тој стандард се, и тие го сакаат стандардот на Европската Унија. Не сум пишман. Исто како вие што го сакате ово луксузно возило. Можда требаше да земам уште поубаво возило. И во 2011 земавте Ауди А6, колку го плативте тогаш? Истото, тие цени се, да. Не се тие И после 8 години ви требаше ново возило. Затоа што возилото Ауди, што го купиме 2011 година, беше во неподвижна состојба. Тие мораше да е 67, мораше да е таа сума. Да, можеше да го купувам малу по фул опрема, затоа што ова е 2000 кубици, требаше да земам 3000 кубици, негде 80.000, да купите и Мерцедес од 600.000. Сакав да земам и Ауди 8, али ај реков да не испадне дека Па вака како што зборувате, можевте и Мерцедес од 600.000 евра да купите. Еден обичен граѓанин денеска вози подобра кола од градоначалник и од премиер. Сигурни ли сте, господине Мерко? Сигурно ви велам. Во Струга има коли од Знаете ли колку е сиромаштијата во државата? Воопшто не. Велам за тоа, ова е кола за потреба. Што воопшто не е.